Почитувани медиуми, почитувани граѓани, денес заедно со директорот на Јавното претпријатие за државни патишта Зоран Китанов имаме можност да направиме увид во изградбата на целосно нов мост на реката Пчиња, кој што ги поврзува граѓаните на Долно и Средно Коњаре и секако ги поврзува двата автопатишта кои што се во самата негова близина. Мостовите се многу важни, ги поврзуваат граѓаните од двете страни на реката, даваат можност за развој, за размена на искуства, на добра, на сѐ она кое што е значајно за граѓаните од двете страни на една река. Така што ова е сериозен проект од над 65 милиони денари, мост кој што е долг над 130 метри, со две коловозни ленти, со тротоари за пешаци и дава сериозна можност за транспорт и за развој на овој дел од државата, на овој регион. Ова е целосно нов мост, само еден од повеќето мостови кои што ги има на реката Пчиња и ми е многу драго што веќе е во финална фаза на реализација, а веќе и се користи од страна на граѓаните. Благодарам. Продолжуваме со уште многу вакви проекти за развој на нова, модерна инфраструктура, која што ќе дава шанса за развој и на градовите, но и на руралните средини. Почитувани, пред две години бев овде, кога се отпочнуваше овој мост, еве денес сум овде кога се заврши овој мост. Мостот комплетно е направен и е најдолг мост на регионален пат во нашата држава, 133 метри, 8 метри широк и претставува една вистина убавина, затоа што после 30 години за прв пат се градат мостови во нашата држава. Не само што се изгради овој мост, постојниот кој што веќе беше во очајна состојба, веќе ни градскиот превоз не сакаше да вози по него, е отстранет, а позади мене веќе може да гледате се работи и речното корито. Значи, комплетна една слика на нов мост со средено речно корито. Нека ви е среќа на граѓаните да се го користат.